Како ги изгубивте сите пари? Како успеавте од човек со фирма, постојана работа, човек кој што е многу остроумен од првиве минути на разговор, кој што, како впечаток што го оставате? Видете, сите ние имаме наши пороци. Кој беше вашиот? Па, доста пороци. Значи, јас сум човек кој што сакам да бидам во опкружение со друштво. Сакам да бидам и сум човек кој што не може да гледа некој кој што има слични пороци како мене. Беше дел од сето тоа, алкохолот, уживањето во амбиент на расположение по рестораните, по кафаните со жива музика и така натаму. Има удел тука малце и коцката. Секогаш сум сакал да има некој покрај мене, затоа што секогаш сум се чувствувал осамен. Како последица на што е осаменоста? Па не знам. Тоа поттикнува веројатно некаде од детството, од младоста, каде што моето најголемо незадоволство можеби беше што моите родители, уште на времето кога растев како дете, кога случајно дојдов до документот да видам дека човекот кој што живее со мајка ми, дека ме прифатил, дека мајка ми се сложила на тоа да го носам неговото презиме, зашто не ми го кажале тоа? Значи, од тука потекнуваат, значи, корените на сето тоа. Јас сигурно немаше да посегнам кон алкохолот ако добиев барем малку дел од сето тоа внимание.